Да почнуваме? Може. Добар ден, денеска сме на отварање на јубилејната 50-та канцеларија на Левица во Крушево, во изборна единица 4. Со тоа ја, 5, се извинувам, да, со тоа ја привршуваме нашата кампања, само што пристигнав од Скопје со цел да отвориме оваа канцеларија, кај што носител е генералниот секретар Јована Мојсовска. На граѓаните би им порачал овие избори да не си го фрлаат гласот за тиранска и за софиска платформа, туку да гласаат за единствената промакедонска платформа, тоа е платформата на Левица. Ние со двајца пратеници успеавме да спречиме многу штетни политики овие 4 години и мислиме дека имаме лице да бараме повторно, и тоа двоцифрен број пратеници од граѓаните. Сметаме дека со тоа уште така ќе спречиме штетни политики и би сакал да нагласам дека на овие избори се клучни избори за иднината на Македонија. Оттука што поголем број пратеници на Левица значат помалце штета за државата и за сите белези на државата, затоа што од една страна се заканува процес на косоваризација комплетна на државата, а од друга страна процес на бугаризација. Така што памет во глава за кого ќе гласате и препорачувам да заокружите 5. Ви благодарам. Кои се вашите заложби?